По тринеделен зимски распуст, учениците денеска се вратија во училишните клупи за второто полугодие од учебната 2019-2020 година. Наставата започна без проблеми во училиштата во општина Тетово, велат од секторот за јавни дејности, од каде додаваат дека интензивно се работело на подобрување на условите за време на зимскиот период. Училиштата се снабдени со греење, немаше никакви дефекти во греењето на училиштата, во системот на греење, и дека во топли атмосфери беа пречекани учениците. Со инвестициите што се реализираа по училиштата, имаме подобри услови во споредба со првото полугодие во поголем дел од училиштата. Сега останува само да се фокусираме на успехот, на квалитетот и како и претходните години тетовските ученици да бидат оние кои што ќе ги земаат првите, втори и трети места на натпревари кои се организираат на регионално и државно ниво. Средното училиште Муша Пијаде ќе стане регионален центар за стручно образование и за обуки, додека во Мала Речица ќе се гради училиште. Објавата што е направена од страна на Министерството за образование и наука за изградба на ново училиште во Мала Речица и тендерот веќе е во постапка и со завршување на тендерската постапка ќе почнат и градежните работи во Мала Речица. Друго што е многу важно е одлуката на владата да се формира регионален центар за средно стручно образование, каде што училиштето Моше Пијаде ќе премине во регионален центар за стручно образование и за обуки. Тоа ќе биде еден многу значаен потек за подвиг за Тетово и за регионот. Исто така во тоа училиште имавме инвестиции во подобрување на условите. Инаку во општина Тетово повеќе од 10.000 ученика следат настава во основно, додека 6664 во средно образование.